Време да не посетите на овие предвремени локални избори, да им се заблагодарам на гласачите што најдоа можност и начин во овој период кој навистина се соочуваме со COVID-19, излегоа масовно, гласаа на овие избори и го дадоа гласот на вистински човек кој што навистина функцијата градоначалник ќе ја извршувам чесно и поштено. Ќе продолжам каде што застана претходниот градоначалник со проектите, ќе продолжам ја да ги дореализирам за овие 10 месеци. Им се заблагодарувам на сите граѓани кои што ме гласаа и не гласаа. За сите ќе бидам градоначалник подеднакво. Ќе работам 24 часа во општина Пласница. Општина Пласница доста е направено и навистина ќе продолжам да ја направам што поубава за живот за сите граѓани. Ви благодарам. Кој ќе биде приоритетот ваш? Па, приоритетот наш ќе биде инфраструктурата и вработувањето на граѓаните што е можно и неможно да можеме да вработиме, да и задржиме тука, да не одат во европските држави.